Верувам дека законот за прекин на бременоста треба да се наблюдува во својата целина наспроти 4 одредби на Уставот, кои што сметам дека се во противречно со генералниот дух на законот и начинот на кој што ја регулира, го регулира прекинот на бременоста. Во таа смисла, овде е малку специфично одправен аспект, бидејќи имаме спрега на уставни одредби кои што ја гарантираат го гарантираат личниот избор на жената и заштитата на нејзината приватност, заштитата на нејзиното здравје, правото да се планира семејството, значи хуманата репродукција во рамки на индивидуалните желби на граѓаните. Наспроти тоа, имаме сплет на одредби кои што може би во овој закон личат од прва рака дека се неутрални, но во суштина нивната комбинација практично представува суптилно ограничување на правото за прекин на бременоста. Сите оние процедури под кои бремената жена би требало да ги помине за да го оствари тоа свое право, во некој случај директно, во некој индиректно, практично го лимитираат ова гарантирано право на жената. И покрај тоа што самиот закон на почетокот декларативно обезбедува дека жената има лично право на определба дали ќе ја задржи бременоста или не, дали ќе реши да ја прекине или не, сепак понатамошните одредби на законот го лимитираат тоа. Јас имам право, според деловникот на Уставниот суд, да го издавам своето мислење ако не се согласувам со некои ставови или сите ставови кои што се наведени во решението на Уставниот суд. Јас тоа го направив во овој случај, бидејќи сметам дека постојат многу елементи, различни прашања, доста комплексни, за кои секое бара посебна елаборација и мислам дека овој закон не успешно тие ги реши. Верувам дека треба да се направи една комплетна ревизија на овој закон за да добиеме многу поквалитетен текст во заштита на, во смисол на заштита на здравието на жената и исполнување на незиното уставно загарантирано право. Значи, реков дека тоа го прави на суптилен начин, на индиректен начин, но тоа секое оптоварување дополнително административно на жената, кое што веруваме дека се наоѓа во одредена психолошка здравствена состојба, во која што не би требало државата на тој начин да ја третира, туку напротив, државата треба да биде непристрасна и да ја овозможи безбеден и легален пристап до прекин на бременост ако таа тоа го сака, верувам дека таа генерална цел не е соодветно одговорена во овој законски текст.